Почитувани, министерот за здравство Венко Филипче најави дека од наредната недела се планира започнување на интензивна комуникација со претставниците на стопанските комори. Посочено е дека во таа комуникација Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести на економските оператори, на компаниите со производствени капацитети, на угостителите и така натаму, ќе им дадат јасна насока како да го организираат работниот процес, за да тој постепено се врати во нормала, штом се донесат одлуки за олабавување на ригорозните рестриктивни мерки. Стопанската комора на Македонија ја поздравува ваквата иницијатива. Сметаме дека тоа е вистинскиот приод кон работите. Тоа ќе биде процес во кој што сите вклучени лица одлично си ја знаат својата работа. Од една страна докторите преку Министерството за здравство и Комисијата за заразни болести, и од друга страна искусни бизнисмени од страна на бизнис секторот. Со добра взаемна комуникација ќе можат да се оптимизираат ефектите за посакуваниот краен резултат, постепено враќање на економијата во нормала, а истовремено и да се антиципираат и соодветно да се уредат и оперативните аспекти на ваквиот процес. Ова е важно затоа што и самите сектори во економијата имаат свои специфичности. И што е најважно, сето ова да биде со максимална заштита на здравјето на граѓаните во текот на целиот процес на нормализација на економијата. Ваквиот начин на комуникација, кога властите и бизнис заедницата интензивно и квалитетно комуницираат уште во подготвителната фаза, пред да бидат донесени одлуки, е многу важен и корисен за да се постигнат посакуваните ефекти. Ова треба да се воспостави како урнек и за во иднина, за тоа како треба да се постапува пред носење важни одлуки што ја засегаат економијата, и тоа да стане вообичаена пракса.